Овие аплози одат за сите учесници, а свирежите и негодувањата ќе ги примеме ние од мисијата, затоа што веројатно наистина имаме тешка задача. Ова не е флоскула, не е само да ги утешамо некои што не зема, нема да земат награди. Наистина бевте одлични и имавме тешка задача, во прашање беа наистина нијанси. Јас сосема накратко да упатам благодарност прво до организаторите, до правниот факултет, до сите овие луѓе кои што несебично се дадоа во организацијата и кои што ја негуваат речта, го негуваат говорот во ова време, не само локално, туку и глобално, кога речта, говорот и слободната мисла скоро станува богокулие, кои не забораваат дека диалог значи говорење преку, кои не забораваат дека критика значи критерин, да размислуваш, да мислиш, и кои не забораваат дека на почетокот беше Словото и Словото беше во Бога и Бога беше во Словото и се стана преку Него. Затоа што Словото и речта се пред делото. Делото е резултат на речта и на Словото. Затоа не заборавајте да глаголите, да словите и да зборувате, а со тоа и да мислите. Без да должам, ќе пристапам кон сообщување на наградите. Уште еднаш, подготвени сме да ја примеме одговорноста за можеби нанесената неправда. Во категоријата историски говори, првата награда, првото место оди за... Јас сум држал предавање, говори и така натаму, колку тема не сме малка. А затоа што наистина беше тешко друга. Првото место оди за Елена Овцева. Ова одлука мене посебно ми падна, да кажам, тешко под наводници, затоа што наставник по етика треба да даде награда за говор за куртизан. Во втората категорија, првата награда ја однесе Иван Борисов. Деловна тајна, да кажем, од комисијата, најмногу се крше копијата на оваа категорија и тука имаше најмногу дискусии, дебати и така натаму, и одлуката се донесе со надгласување, за жал, нели, понекогаш демократијата која се носи со одлуката се носи со надгласување, знае да биде можеби и неправична, но мораше да донесе некаква одлука. Победник во оваа категорија е Христина Спирова. Благодарам од мене толку, ме презема ваша драга и хубава колешка. Почитувани присутни, мене ми остана најдосадниот дел од вечерта. Меѓутоа морам да ви кажам дека имам чест и задоволство што ве гледам и годинава во волкав број, што сама потврдувате нашата теза дека ораторството мора да се негова. Од оваа говорница излегува многу оратори, кои што постојано се враќаат низ годините на неа, и тоа не заради некоја награда или за надпреварување, туку затоа што има потреба да се докажат самите себе си и да се себе унапредат. Затоа ги поздравувам сите кои што денес учествува и сите кои што из минатите години иначе земаат збор и го кажаа гласно оно кој што сметаа дека треба да биде слушано. Никола Белков.
Јутре заедно. Зорица Јакимовска. Ивана Карова. Лазар Тасов. Саша Апостолов. Душко Стоянов. Алёша Пекарев. Иван Николов. Методи Дон. Армин Кадрил. Иван Ангелович. Би сакала и најкратко да се заблагодарам на организаторите, кои што со нивниот несебичен допринос овозможија да се случи оваа вечер. Пред се направниот факултети на неговиот наставен кадар, кој што придонесе и со нивното творештво, а потоа и на деканот Јован Ананиев, кој што несебично укажа поддршка кој во текот на целата организација. Која има најтешката задача вечер во комисијата. Доцент доктор Трајко Стојанов. Доцент доктор Ана Никодиновска Крстовска. Доцент доктор Кристина Мишев. И најзаслужниот доцент доктор Димитар Апасиев.